Како што ви е познато, нас не дела нешто мало повеќе од 4 месеци до 5-тиот конгрес на Сојузот на комунистите на Македонија. Чинам дека на тој собир на делегати од организациите на Сојузот на комунистите на Македонија ќе имаме можности да поопстојно разгледаме положбата во нашето општество, почнувајќи од Републиката, па се до она во свекупната заедница. Исто така да ги оцениме потезите на нашата политика, резултатите, слабостите, странпатиците и така натаму. Сега беше нужно да и во тие припреми за нашиот конгрес го држиме овај пленум, оваа седница на Централниот комитет, на кој би се низ едно заемно консултирање договориле за акција во наредниве месеци, која треба да поврати и ги стави поново на дневен ред одредени наши програмски цели, исто така уште повеќе да ја мобилизира организацијата на Сојузот на комунистите. Ми изгледа дека една политика може да напредува само под неколку услови. Ако има јасна програма и врз основа на тоа идејна и политички чиста ориентација. Ако покажува способност за акција и реализирање на програмските цели. Ако поседува доволна смелост да се од време на време самокритички осврнува не само на својата акција, туку и на програмските цели и биде доволно отворена и широкограда према се она што се јавува како еден прогресивен коректив. И особено ако покажи она нужна за секоја една сериозна политика одважност да истраи на својата програма, да оди против струјата, да не паѓа во паника, да не подлегнува на притисоци на поедини групи, поедини региони, поедини слоеви или поедини делови на слоевите. Натаму, да биде стално витална и спремна да ги своите редови со новите снаги, кадровски, кои се јавува во општеството, обновува, да го врз таа основа изменува функционерскиот кадар и создава кај себе си доволен простор за нови сознанија и знанија, да не дозволи да се затвори и забарикадира и со тоа даде широки простори за една собствена дегенерација и конечна деградација. И конечно да знае да ги искористи своите резултати не само во правец на зачврснување на позицијата своја во општеството, ами уште повеќе да би можела да го подкрепи, да го анкоражира она новото и прогресивното, врз која едино може и да се оди напред. Ако би правеле анализа на нашата политика, на нашата политичка акција, на нашата програмска усмереност, мислам дека би можеле да кажеме дека многу од овие работи во големи временски периоди се биле присутни, дека одредени од нив се затајувале во повремени временски периоди и дека врз основа на тоа и на низа објективни условија се раѓале и соодветни кризни положби. Ако би оценувале сегашната положба во нашето општество, мислам да би биле крајне неправични, ако не би тргнале од она што ние представуваме. Ние, јас се наполно сложувам со некои искажувања на другарот Глигоров, би сакал само уште нешто да довршам, сме еден одреден регион во Европа, кој не е можел нешто особено, без обзир на социјалистичкиот поредок,
побързо да се развива и да напредува, особено побързо, jer все пак социализма treba да отвори некои можности за побързо развивање, одошто го чинеле другите земји во тој регион. To znači дека сме наследиле една одредена, релативна, а во известен смисъл и апсолутна заостаналост, која не е можел социализмот со своите декрети од денес до утре да ја измени. Второ, дека ние действуваме во еден свет кој све повеќе се интегрира, кој на себе си влијае, кој взаимно е толку исповрзан да не може ништо да се случи на едниот крај на светот, а да нема соответни реперкусии на другиот. Јас се сложувам со сите оние анализи кои, да кажеме, последните настани, преди се нивните узроци ги бара во нашите натрешни односи, али мислам да е крајно еднострано ако не се гледа дека светот е денеска толку поврзан, толку обавестен едниот дел за другиот, да се тоа случува за разлика од периодите од пред 50 години, кога е требало со мести, сега се потребни само неколку секунди, дури се вклуча телевизиските екрани и почнува преку сателитите да се изнесува. На тоа уште би требало да се додаде да сме ние една, да не би бил нескромен да кажам, можда на прво место, од најотворените земји во светот. Тоа исто она голема придобивка на нашето време, на нашата социалистичка самоуправувачка епоха. Ние први во светот ги отворивме границите, ние први во социјалистички свет се заложивме, па во Европа може би и во однос на другите, за една полна слобода циркулација на роба, на капитал, на идеи, на луѓе и така натаму. Све се тоа фактори кои се влијаеле на нашата положба. Разбира се, би можело многу ноншалантно да се понаброја уште безброј вакви аргументи и мирно да се скине сета обврска, да се проанализираме себе си, да ги скриниме сите своји собствени грехови, сите наши стрампатици, сите наши идејни конфузии, кои во последње време не се така мали и не се така беззначајни. Што покажа цела оваа вознемиреност во која се најде нашето општество? Мислам, две работи се најпобитни. Прво, дека самоуправата како идеја е фатила толку длабоки корени, да дури и оној кој мисли да треба да она биде напуштена, не сме јавно да се декларира. Атмосферата е до таја мера во прилог на самоуправењето, да верувам да би оној кој би станал против него, би доживел, може да би тоа бил нецивилизиран акт, дури едно линчување. Тоа нешто зборува. И мислам на тоа треба да ги градиме нашите идни концепции, нашата идна политика. Второ, дури оние грлати опозиционери против стоковото стопанство не можеја јавно и јасно да се против него декларира, ами многу повеќе ги истакнува неговите наличија, неговата друга страна. Зошто он, како што е познато, не сакам да објаснувам сега овдека, на сите ние тоа доволно знано, ги има своите наличија. Ако е ова сето точно, тога ние можеме да кажеме дека без обзира дали некои структури се погодени, критикувани, загрозени, превазидени, се бара да биде укинати, основните цели кои сме ги ние поставиле, да направиме еден длабок премин од едно дирижирано, административно стопанство, кое во последните 2 милениуми е било такво едно ниподоштување на човечкиот труд, такво едно безобзирно нештедење негово, да е она равно, колку мене ми е познато во историјата, само со фараонските периоди. Ако пак то требаше да го ние превазидиме сега и да почнеме навистина да го цениме човечкиот труд, а со тоа и човечката личност, тога значи дека ние требаше да очекуваме и треба уште понатаму да очекуваме уште поголеми тешкоти. Ние овде, на овој наш форум и во оваа сала, нееднашка сме инсистирале и сме подлекувале
Tije ideje sme ги запишувале во последните неколку години и во нашите заклучоци. Дека не треба нити на нашето општество, нити на членовите на Сојузот на комунистите на Македонија, нити на оние нови кои во него ќе влегува, да му го прикажуваме социјализмот како еден широк булевар, како Невски проспект, како што своевремено говореше Ленин, него како едно поле на една стална битка, во која треба да влегува само оној кој е спремен до крај да се жртва. За то нешто повеќе после ќе кажам. Разбира се, точно е она што беше истакнато во дискусијата, што е забележено и во нашите заклучоци, да сме ние помалку изгубиле смисол за истакнување на позитивното. Би уште нешто надодал. Не верувам да би можела да се посочи друга политика во светот, која толку упорно се држи во едно општество, а толку безобзирно се кидневно се ги кини гранките на кој овај седи. Дури за мене е тој еден чуден феномен. Јас сум покушавал да си го објаснам и не сум можел до крај да го тоа направам. Ние сме оделе во избори со коренита критика на све и со отсуство на било каква мерка и било каков смисол да се бар нека позитивна цифра каже. Ние дури организираме прослави јубилерни, па и на ним се само критикуваме. И своевремено еден другар ми каже дали може да се во оваа земја донеси закон да се 2 пати годишно нешто позитивно говори, а сите оние 300 и не знам колку денови може да се критикува. И подлекувам, не зато да се вратиме кон старото глорифицирање, не зато да ги правиме масите едни апсолутно неподвижни створови, едни отфрлени од живот и од политиката објекти, како што уште во некој многу грлати социјалистички земји се чини. И мисля да е тоа најголемо достигање. Него зато да би можеле то позитивно, повторувам, да го поддржиме. Се би сакал да се осврнам на некои негативности и деформации, како се тоа во нашиот секојдневен јазик и речник употребува. Видите, другари, има нешто што е една позитивна критика и што е едно растресување на нас сите и на сите одговорни политички структури. И големината на нашиот однос према последните настани. Јас би рекол далековидната, широкогруда, државничка мудрост и на самиот Тито се содржи во тоа што ние се поставивне самокритички према себе си и што се отворивне во однос на критиката која се изрази, без обзира во какви форми, екстремности беше она појавена. Ако тоа не би го направиле, тога ние коренито би ги пресекле сите врски со масите. Ние бараме една самоуправувачко општество, една вистинска во Марксовиот смисол диктатура на пролетаријатот, на самата класа, тоа значи неизгледно автохтоно движење и изразување на онаков начин и на онај ниво на култура и на цивилизација на која се она најдува на интересите. А кога то почнува да се изразува, тога и бирократијата се плаши па кажува јас тоа не го сакам, ти има да се поначаш онака како ќе ти јас одредам. Ако би се така поставиле, тоа значи дека тога и би ние биле во безизлезна криза и тога и би се ние нашле пред еден апсолутен крах. Што е она што мислам да треба да биде прифатено од целата критика? Не тоа да се ние вратиме и да го напуштиме нашиот пат на едно слободно стоково производство, на еден слободен натрешен и надворешен пазар, на една најслободна циркулација на роби, на едно секојдневно надпреварување, секојдневна конкуренција на тоа кој е попродуктивен и внатре и надвор. Али ми се чини дека со тие почетни послободни развивања на стоковото производство кај нас,
počna da dobiva pravo na građanstvo, takvi работи koji se njegovo naličije i koje jedno svesno socijalističko общество bi moralo da bara, ne vikam da najdi, povtorujem da bara kontinuirano patišta da gi na jedan odredan način doveduva vo red so njegovite sobstveni ideali za jednakost, za работничка solidarnost, za nedozvoluvanje na socijalni golemi diferencijacije, za izgradovanje na određeni delovi od opštenstvenog standard, koji će počnova sve poveće da bida dostupni do sekogo, bez obzira na njegovata imovna položba, pa makari ona bila vo celo to opštestvo obezbedovana samo vrst principite na raspodelbata na trudu, to jest dobivana vrst određenog kvantum i kvalitet na trudu. Kaj nas, treba otvoreno da priznajme, sve poveće počnuva da vira teoriji i politička praksa za golemata uloga na automatizmot koji se preko pazarot izvršava. Masa državno uspostaveni solidarnosti i obezbedovanje na nekoj delove od opštestvenog standard preko državno zafajčanje na akumulacijata sasvima normalno beja napušteni, da ne bi za to bila do kraja izrabotena duri nijedna platforma koja bi gi dignala komunistite i samoupravovačite da se razprodelujući go svoje stekna dohod bora da go to naprava. I mislim tukaj je napravljena golema kritika. Jaz gi priznam svi te rezultati, ali mislim da greša i da će se pokaža slepi, oni je luđe i oni je odgovorni drugari koji ova rabota neće je vida. I zato ne slučajno vo našete zaključaci je podlečeno, ve upozorujem, da posebno gi podržavame onije stavovi od nasokite koji govora za potrebata od jedno dogovoruvanje, od jedno usmeruvanje na ekstra dohodot, na monopolната dobit, na rentata, od jedno pogolemo integriranje na обществото, od jedno sintetiziranje na interesite i na politikata na vrvo, od jedno izrasnuvanje na našto samoupravno общество onaka kako vo teorijata i vo programite smo go zamislili. Nije uporno se branevne od site napadi poveće od nadvor, a vo posljednje vreme i na onije koji se rađa vnatre, deka samoupravovanje to vodi ko atomiziranje na обществото. Znači, bevne svesni deka do to ne treba da dovede, a sepak nekoj značajni indikaciji ni pokažuva da ona može i da ona vo nekoj sektoru, vo nekoj delovi je izatomizirano. Ako ga se ona atomizira, to ga ne može da opstoje, ne može da se razvija, ne može da progresira kako sovremeno na samoupravna osnova centralizirano, civilizirano общество. Ako ona bude atomizirano, toga se ide do onije pojave za koje ovdje i drugaro Jasmin govoriše, toga se ide do doveduvanja u prašenje na problemu na обществената собственост, do egoizmi, do partikularizmi, do privatizacija i konačno do cvetenje na sve ona što može da biti baza i duri po podalečna perspektiva za restauracija na starite odnosi. Zato mi se čini, i jaz bi samo na tije 4 problema od ova oblast se zadržal, da se mnogo bitni za našta ponatamošna akcija. Problema na uravnilovkata, odnosno težnenja kon jedan egalitarizam ili jednakost među luđeta, problema na bogatenjeto i socijalnite diferencijacije, bezraboticata i problema na nerazvijenite. Jaz bi site ovije na nekoj način nastojoval da povezam. Nije sosema svesno se borime protiv tendencijte na uravnilovku. Nije bevne svedoci ovdje vo Skopje na jedan izrazito uravnilovački, Mao Tse-tungovski, Fidel Castrovski koncept
na raspodelba na dohodok vo proletar. Takvi raboti i natamo će se javova. Ono što je pozitivno za mene je to da cela ta javnost najoštro gi osjeti i pod jedan pritisak od nadvor da prinudeni brzo da je promjena svoja ta odluka. No vidite, drugari, tvrdo sam uvjeren da greše oni koji misla da je dovoljno samo da se vodi jedna idejna i politička borba protiv tije i takvih tendencija i inkliniranja. Mi se čini treba da se vodi smetka iza toga da on ima nekakva podloga. To je ne slučajno taka eksplozivno se javova i kako tendencija ovo praksata i kako parolavo politikata baš u segašnjim momenti, koga jedan dobar del na stopanskoj organizaciji se najde ni vo teškoti i poradi tije samite prinudeni se da organizira kazan da bi živeli. I vtoro, koga se javova takvi jedni socijalni razliki. Znači, na početni te pojavi, na jedno bogatenje, na jedna diferencijacija se reagira su jedan drugi ekstrem. I ne bi možele da jedno to su drugo to nego povrzime. Ja se ovdje ne plediram da odstapime od patot. Naprotiv, smetam deka ako bi ova tendencija prevladela, pogotovo kaj na svo Makedonija, kako jedno nedavno razvijeno područje, bi možela da biti katastrofalna. Katastrofalnost predi se gledamo vo napuštanje na stručната работна snaga na tije kolektivi. Ona ima mjesta kada da se seli i kada da najti i podobra za rabotovačka od ona koja u momentu vo jedan raboten kolektiv za može bi i nekoje množinstvo se čini da je mnogo visoka. Nije duri, često pati sme insistirale na pogolemi rasponi poradi nedovoljna ta razvijenost. Jedno porazvijeno civilizirano obšestvo mnogo kon pomali rasponi duri i kapitalističko se dviži ako gi odfrlime profitite koji buržuazija gi sobira. A ovdje nije obezbeden onaj najegzistencionalniji minimum često pati. A na to se nadovarza i zgolemena ta bezrabotica. No istina, ona je kaj nas 2,5-kratno pogolema od procenta vo kojoj se pojavova vo cela ta zajednica. Ne može da se kaže da ovje baranja protiv razlikite vo ličните dohodci nema ekstremi, naprotiv njih gi ima. I nije treba da se umejme da mu se sprotivstavime, ali će budime efikasni samo toliko i togaš, koliko i koga će umejme i uspejme da gi likvidirame bar ovije najeklatantniji pojavi na inkliniranje kon nešto što ne mirisa sosema na socijalizam i na socijalistički opštveni odnosi. Ovdje neko od drugarite su pravo govore deka ne bi možele poveće da ostanime na bezraboticata. Na nezinimo problem samo preko deklaraciji i odredeni rezoluciji. Mislim deka ima nekoj početni čekori i vo merkite na sojuznio izvršen sovet, verojatno bi tije trebale da se zajakna ponatavu na site sektori, koji otvara odredena, sve ušte nedovoljna, sve ušte početna perspektiva. A to je razvijanje na site druge ovje dejnosti, nadvor od industrijata, od stambenata dejnost do komunalite i patištata i slično, koji se pojavува i kako jedna nužda na porazvijeno to stopanstvo, ali isto taka će morame i nije da nastojime, da sobereme site snagi koje može da razmislува i da predlaga i da eventualno sa odredeni usmereni sredstva otvorime pogolemi možnosti, razbira se sve preko krediti i preko rentabilno ove vložovanje preko bankite da se malo to poveće razvija.
Интересно е да во толку многу јавни настапи во последње време, на последно место или сосема беше испуштен проблемот на неразвиените. Мислам да тоа не е случајно. Ali ako не е случајно, не мислам да не е пак и опасно. Jer ako ova zajednica, koja je толку heterogena po svojoj sostав, po svojoj stepen na razvitok, ekonomski, opštestven, kulturen, misloven i така натаму, се настојува во име на работничката класа и на низините интереси, во име на самоуправата и незиното понатамошно развивање, да се деградира и да се конечно напушти еден пат пронајден и запишан здоговорно меѓу сите народи и меѓу сите трудбеници во нашата програма и натаму претворен во една од најчврстите уставни норми, тога значи да сме ние во положба каде одредени групи, одредени региони може да вршат таков снажен притисок да може да го свртува општеството во сосем спротивен правец. И јас овде отворено кажувам и пред вас и пред целата јавност, дека мислам, ако ние не успееме како раководство да се до крај избориме за тоа, да се тој модифицира, да се тој дотерува, да се тој адекватно прилагодува на новиот изнараснат механизам на самоуправата, на стоковото стопанство и слично,